Мобилните царински тимови на Царинска управа во текот на изминатите денови сузбија повеќе случаи на криминални активности. Така, запленети се над 5,6 илјади парчиња фалсификувани маски за телефон Apple, кои што увозник од Скопје, со намера да го сокрие делото, логоата ги прикривал со пластифицирани налепници. Вкупната проценета вредност, доколку би се продавале како оригинални, е 5,6 милиони денари. Мобилен скенер на Табановце при контрола на товарно моторно возило заплени над 112 парчиња разна стока. Во најголемиот дел спортска облека со потписот на Најк, што сторителот се обидел да ја шверцува во државата. Мобилен царински тим при контрола на патничко моторно возило на влез во државата на граничен премин Табановце, кај четворица патници македонски државјани, откри вкупно 60.000 евра. На патниците, согласно Законот за девизно работење, вратени им се по 10.000 евра, а останатите вкупно 20.000 евра се запленети.